Дадо, да те прашам нешто. Си полудела ли ти? Не, добро сум. А тогаш, што е ова, што правиш ти? Девојко, ја прак летам од среќа, девојко. Се заљубив за прв пат. Коптагел е заљубен во мене, се топам како да сум од путер. Се топам. Девојки, каква е оваа врева? Што се случува овде, што правите? А, ништо, само играме ние. Срам да ти е. Што зои тука? Гир, гир, гир. Бато! А, што е? Имаш ли ум, се напи вода? Не смееш. А, прости ми, Господи, Господи. Прости ми. Заборавив. Прости ми, Господе. Само ја исплакнав устата и тоа е. О, Господе, прости му. Еј ти! Што правиш, бе, господине Решат? Туку ти што правиш таму? Дојдов тебе да те видам овде, сакав за услуга да те замолам. Господе Боже, чекај, доаѓам, чекај. За малку постот ќе ми го прекинеше. Господе Боже. Севишниот Господе, прости ми. Девојко, не скокај така. За малку да го прекинам постот заради тебе. Излегувај оттука, излегувај. А, Господи Боже. Слушни ме ти ваму. Добро, бато. Спремете се за ифтар. Добро, бато. Господин Фикри ќе биде со нас. Добро, бато. Добро, бато. Оф, оф. Добар ден, сестро Доне. Каде трчаш толку, бе? Брзам, бато Музеин, одам по среќата, одам по љубовта. Господе Боже, нека води месецот Рамазан кон љубовта, ајде. Семоќен Господи. Господе Боже, сите веќе станале. Колку е чудно. Исмаил ќе види убаво. Нема да му простам брзо за тоа. Сега ќе го измачувам. Што значи тоа да донесе девојка дома? Тогаш ќе го известиме Советот на жени, нека зборуваат и тие, Назѓун. Не е дотаму стигнато, а може и тоа да го направиме. Што ќе правите? Зборуваме за нашите Исмаиловци. Донеле девојка дома, а Назѓун вели дека ќе го мачи. Ве замолувам да не им го превземате нивниот грев и да ви кажам, оваа девојка не е тоа што мислите. Вчера разговаравме малку. Која е таа девојка, дадо? Од каде ја знаеш? Ја запознав во Истанбул. Таа му е поранешна девојка на Ферит. Токму таа ме нарече селска девојка. Ви раскажувам. Да. Девојката сѐ уште е овде. Го следи Ферит до тука. И веројатно останала со Исмаилите, а твојот Исмаил ја сокрил за да не им направи проблем на пријателите. Ај, сега ќе имам грев што го обвинив кусиот Исмаил. Излегува дека е така. Освен тоа, кусиот Исмаил не би го направил тоа. Верувај дека не е така. Мојот Маџир го направил. И ти си чудна, Ѓулѓун. Не рече дека ја донел девојката дома, сега велите поинаку. Од каде да знам? И јас размислував така во тоа време. Ајде, смирете се, каде е Сонгјун? Не знам. Нели спие во соба? Не. Ај, Господе Боже, каде ли исчезна? Што правиш тука? Е, ништо, ме интересираше каде живееш и дојдов да видам, еве. Татко ти без Ерол ли те пушти да шеташ? Е, тато не е овде и го испрати Ерол на терен. Одлучив да ја искористам оваа прилика и да дојдам овде кај тебе. А, значи не е дома. А, само сестрите се дома. Добро, остани тогаш, морам да потрчам малку. Со лесно трчањето. Што? Што му се случило? Се онесвестил ли? Чекај да видам. А, мислам дека разбирам. Елмас. Елмас. Илгјун. Илгјун? Илгјун. Немој. Овој навистина ја сонува сестра ми. Небитно, нема да го будам. Нека си спие. Каде си ти, кажи ми? Е, дојдов во Кучукбук. Ај, што бараш ти таму? Е, дојдов да го видам Џунејд, ама не го гледам Џунејд, па го гледам само стариот. Стариот? Кој, девојко? Па најстариот Коптагел бе, ама не. А, не е важно. Врати се дома, ајде, добро? Добро бе, дадо, па смири се малку, секако ќе дојдам. Сепак нема да останам до сабајле овде. И слушнете што ќе ви кажам за Коптагел, те сонува само тебе, само да знаеш. Сонгјун, реков дојди си дома, ајде. А, не, ќе исклучам, тато доаѓа. Што? Повели, господине. Ерол, каде си? Само што се вратив од полето, зедов од зеленчукот. Одлично, остави го покрај куќата и врати се повторно, ајде. Повторно? Да, повторно. Повторно. Да, повторно. А, повторно, Боже, Боже, Боже. Што сега бе, Боже, Боже? Оди брзо, побрзо, ајде, оди. Како да одам брзо? Со точакот, Ерол, со точакот. Ајде, ајде. Затвори го сега телефонот, бе. Добро, добро. Види го, исклучи. Ерол, што правиш таму? Мора да одам, се враќам на терен. Ај, Ерол само што замина. Ќе одам кај кусиот Исмаил, ќе разговарам со него. Чекај, девојко, и јас ќе дојдам со тебе. Ама ако ве фати тато, е навистина тогаш ќе видите убаво вие. Ама ајде, дадо. Ќе дојдеме пред да се врати тато. Ајде. Коптагел, синко. Илгјун. Види го, не се буди. Сонува ја, спомнува Илѓун. Како и да е. Значи, умот му е кај Илѓун. Коптагел. Коптагел. Илѓун. Коптагел. Чичко Дузин? Да, јас сум, синко. Што си направил, синко? Зошто спиеш на земја? Тоа не е убаво. Можеш да се разболиш вака, ме разбираш? Е, Господ да те благослови, искрено, друг не мисли на мене. Ајде, стани, стани. Не можам, закопчан сум до крај, види ме како. Чекај да видам, чекај малку, чекај. Постани малку. Изгледа. Чекај, нема да успееш така, не. Патентот, не грижи се, синко, веднаш ќе го средам. Јас сум вистинскиот човек за тоа. Зошто да не го поправам? Зошто? Чекај малку, ајде. Времето е малку топло за ова. Времето е малку топло за оваа работа, ама јас се ќе средам, ти не грижи се. Почекај малку. Што правиш? Опа. Каде ти? Чекај. Абе, немој. Подолу, а, така. Аха. А, да. Ама добро заглавено е. А, тама, аха. Бога ми, добро. Бога ми, добро е вака, добро. Ајде, извлечи едната рака, ајде. Ајде сега, извади ја другата, извади ја, извади, готово. Пушти ме сега, што правиш? Сега лежи мирно. Ама, чичко Дузин, што ми правиш? Навистина нема потреба. Ќе излезам сам, верувај ми. Ама немој! Слушај сега, јас ќе повлечам, а ти држи се цврсто. Само полека, не влечи многу. Спремен! Ајде! Абе, телото ми излегува, нозете не сака. Оп, како излеков! Успеав, ајде излези, ајде надвор. Само ме чуди како на оваа возраст имаш толку сила. Како ти успее да ме излечеш ова? Не разбирам. А виде, те извлеков од вреќата за спиење. Ваква сила се добива кога се јаде сирење. А, само не ме туркај, важи ли? Зошто би те туркал? Ај, дојди, дојди, дојди. И онака си отепан. И зошто спиеше тука, бе? Не е убаво така. Ајде, дојди, дојди. Ајде, дојди. Ти седни, јас ќе. Дојди, дојди, седни, седни. А, така. Каде е господин Фикри? Внатре ли е? Внатре ли е, бе? А. Господин Фикри! Еј! Каков беше тој звук, бе? Тоа значи ми дава одговор. Е, каков е тој одговор, бе? Што е работата? Абе, тато, лежиш врз мене и уште хрчиш, освен тоа и ме удри. Па уште што се случува? Што да правам? Случајно. Случајно било тоа. Ох. Џунејд. Џунејд, Кажи, тето. Тетино, те молам, отвори го прозорецот, нека влезе малку свеж воздух, се задушив од жешко. Добро, тето. Сонџун? Татко ми е овде. Ама не знае дека јас сум тука. А, добро. Што се случи? Е, ништо, дојдов да те видам. Добро си направила. Чекај малку, веднаш се враќам. Добро, добро. Добро. Чекај да те зачистам. Добро, добро, во ред. Што има, Дуздјун? А зар треба да има нешто? Добро е што дојдов и видов во каква состојба е. Зошто бе, синко? Кога стигнав, детето спиеше на земја. Зарем не ти е жал, бе? Ај, засрами се. Зошто го омаловажуваш на ваков начин да спие надвор детето, а таму има цела куќа? Навистина сте во право, господине Дузѓун. Многу ми беше удобно во собата. Освен тоа, кога е Рамазан е многу жешко. Дозволи ми да ти кажам нешто. Мојата куќа е постудена. Како, мислиш климатизирана? Таму има воздух, тоа ти го кажувам. А. Ха, ме збуни малку. Всушност, добра идеја да си одиме од овде, ај. Добро бе, што ми е добра идејата да одиме? Добро, да одиме со мојата кола. Камперот нека остане овде. Ништо нема да му се случи. Ајде, ајде, оди да се подготвиме, ајде. Дојди, тетино, ајде. Остави го тоа тука, бе. Ме уништија. Жеми Бога, душата ми излезе. Од една страна несоница, а од друга страна жештината. И уште пак сега и ова. Луѓе, слушајте, постојано не проверуваат за нешто. Абе, брате, што е ова? Нозете ми се како камења, еј. А не мислите дека овој престол е многу полесен од сѐ досега што сме носеле? Боже, Боже, види го што зборува, види го што зборува. Овој мисли дека е некој Види, Куси е во право. Како некоја полиглота си. Е, Господе, бе. Еј, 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 бегајте, нема кочници, не работат. Еј, а овој право во нас оди. Оди, оди, оди. Сврти, бе, Еј, луд. Бегајте. Еј, Оп. Добро е. Будала еден. Абе, луд еден. Абе, Господа дека. Не може, овој бил навистина ненормален. Ајде, оди, Куси. Боже, Боже. Што беше ова, бе? Ставете го појасот. Само почекај да го повлечам, ајде. Ајде, закопчај се сега, ајде. Ајде, еве јас. Клима нема, ово еколошки возила. Кога ќе се загрее малку, климата почнува да дува, така да си знаете. А, види го ти сега. Отидоа овие. Види го ти, Џунејд. Навистина ме остави, бе. Оф. Сонѓун. Е, не, не ми ги препознаваш рацете. Зошто дојде? Дома немаш никој. Па што ако нема, зошто? Да разговараме. Нема што да разговарам со тебе, нема повеќе. Што се случува? Размисли малку. Нема да ми кажеш ти? Нема. Ајде, не должи, да разговараме. Не сакам. А, ама ајде. Илѓун. Илѓун. Како ќе го решиме тоа ако не разговараме? Ајде, губи се од тука. Оди си. Оди. Оди. Сега е сериозно. Прво почнувавме со романтика, сега со расправија. Сега е потешко. Добро направивте што дојдовте со мене. За ваше добро е, господине Фикри. Не ни доликува тоа. Епа така е. Ама и ти се однесуваш како дете. Кој? Јас ли? Не, јас. Боже, Боже. Се шегувам, се шегувам. Добро е што заврши. Има огледало таму. Е, какво огледало? Возачот е напред. Без гајле биди ти, важи? А каде отиде средниот, знае ли некој? Средниот ли? Ферит, зете, Ферит, Ферит. А, тој отиде да трча, тој сака да спортува. Ќе дојде подоцна. Нека дојде. Нека дојде сега, и онака не ни треба. Не слушам ништо. Сигурно си заминал. Што е, што бараш ти овде? Јас ли? Аха, да, ти. Кој друг може да биде? Како влезе внатре, кажи? Па кога ја затвори вратата, што да направам? Отидов да разгледам наоколу. Размислував како да влезам. Сепак јас сум Ферит. А за да те најдам, ќе поминам и планини. И што најдов? Отворен прозор во кујната. И пред да влезам, не грижи се, ги соблеков чевлите пред да влезам. Ајде излези. Толку се изнамачив. Отвори врата. Има ли збор за откажување во твојот речник? Искрено, не сум многу тврдоглав, ама што се однесува до тебе, не можам да кажам не. Слушај, многу ме разочара, да знаеш. Затоа не сакам да разговарам веќе со тебе. Што направив, како те разочарав? Знаеше за Бенгису. Ми намести замка и дојде. Ама не грижи се, овој пат навистина се ослободив. Види, ти ја кажувам вистината, таа веќе не доаѓа. Ферит, не мислам на Бенгису. Е, па што е тогаш? Дека го скршив казанот. Тоа е, значи. Аха, многу смешно. Разбирам. Не му дозволив на татко ти да победи. Вознемирена си. Ќе продолжиш така? Што да продолжам? Со шегите. Ако не зборуваш, тоа ќе го направам. За што се работи? Си му кажал на Бурал и Исмаил дека се сретнав со тебе во Истанбул. Не смееше да го направиш тоа. Сега ми е јасно. Ја откри нашата заедничка тајна, свесен си? Сега има уште еден човек од селото што го знае. Може да ти кажам нешто? Што сакаш да ми кажеш? Ова. Навистина ми се допаѓа како зборуваш за Бурал и Исмаил. Уште ли се шегуваш со мене? Не, сосема сум сериозен. Освен тоа бев принуден да му кажам. Ако не му кажев, ќе ја донесеше Бенгису. Мораше така. Прво и најважно, ќе беше посрамотена пред цело село. Мислев, ако некој треба да дознае, тоа е Бурал и Исмаил. Или ќе дознае цело село. Повеќе сакав да дознае само еден. Ќе ми простиш сега? Не. Чекај, мора да се смириме. Не може да се смириме. Добро. Штом си толку тврдоглава, ќе седнам овде и ќе чекам, добро? Повелете. Ај, благодарам многу. Нема за што. Синко, придружи ја тетка ти од другата страна. Повелете. Слушај, тебе ти зборувам, оди од каде што си дошол, Ферит ќе дојде, некој ќе настрада, многу лошо ќе биде. Ама јас не сакам да настрадаш, само сакам да разговарам со тебе. Ама добро, ако е тоа што го сакаш, ќе си одам. Веќе заминувам. Излези. Е, конечно се вратив овде. Благодарение на него се чувствувам спокојно. Влезете, влезете, ајде, повелете, влезете. Повелете. Седнете, ве молам. Господе! Седнете, јас имам некоја работа и веднаш се враќам. Добро. Татко ми дојде. Ај, ај, леле, не си отиде ти. Не ме гледај така. Сите се овде, надвор се. Се шегуваш, нели? Зошто да се шегувам? Дојдоа сите, на терасата се. Татко ти, татко ми. Не стој тука, оди увери се. Тука се. Брзо, брзо, бегај, бегај, бегај сега. Што се случува? Татко ти доаѓа. Што? Брзо! Брзо, брзо, брзо! Тато? Што правиш ти? Ништо, си лежев. Што правиш ти? На рацете имаш чевли. Чии се овие чевли? Некој влегол во куќата. Добро ли си? Добра сум, тато. Добро, оди таму. Тргни се, тргни се, чекај. Не, тато, таму нема никој. Само што излегов од таму. Сигурна си? Да. Не оди никаде. Остани тука. Еј, што правиш тука? Ајде, бегај! Не можам. Немам чевли. Боцки ќе ми влезат. Ај, Боже! Уф! Чекај. Земи ги овие. Што е тоа? Не е важно, земи ги, ајде. Не е можно тоа. Облечи ги, облечи ги, ајде, земи ги. Ајде. Бегај. Оф. Реков, бегај. Добро, бегам. Што правиш? Ева, многу ми се тесни, сакам да ги соблечам, да ми се исушат малку нозете, со вакви високи чевли многу е лошо, бе. Што е, доста, доста е веќе со тоа, Ефе, еј, па и ми скина стапалата. О, грч ме фати, грч. О. Чекај да видам. Грч ме фати, грч. Овде ли? Не, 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 подолу малку. Овде ли? Леле. Што е ова? Зошто мора ова да ми се случи? Како него сум сега. Што? Ах, што е ова? Еј! Што правиш ти тука? Што е, господин Ерол? Што правиш ти? Одговори ми ти мене. Јас прашувам овде. Што е, Ерол? Што се случува таму? Господине, само што се вратив од терен и повторно го гледам ова момче тука. Здраво. Добар ден. Добар ден, тетино, дојде ли? Дојдов, тето. Штом ја добив пораката, дојдов. Порака? Не му испратив порака, телефонот нема мрежа. Значи нешто наумил, преправај се дека знаеш. Фердо! Не стои така, ќе добиеш сончаница, дојди ваму, брат, тргни се од сонцето, ајде. Дојди, тетино. Што се случи, тато? Не успеав да го најдам сопственикот на патеките, сигурно избегал, ама ќе го најдам. Навистина, јас не знам, тато. Секаде барав, ама не можев да го најдам. Добро. Е? Ти ги нема сестрите? А, тие отидоа на ливадата, ми кажаа. Не грижи се, тато, знам за нив. Се исплашив да не ги киднапирале. А, добро тогаш. Не. Го уништив оној што ми влегол тука, ме стега костулата од копче на копче. Ајде, не ги оставај гостите да чекаат. Значи, оди сега кај нив, јас веднаш ќе се вратам. Добро. Тивко само. Бев овде и за малку ќе ме фатеа. Што зборуваш, тетино? Не зборувајте сега, ќе ви кажам подоцна. Добро дојдовте. Добро ве најдовме. Добро ве најдовме. Добро ве најдов. Илгин, душо, те молам, донеси ми ги моите чевли. Не ми е пријатно во овие другиве, значи, нозеве ми потекоа, тапан ми се направи. Ајде да си ги облечам моите. Најдраго ми е тоа што некако блиску ми. Умирам, значи, умирам. Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura. Ölürem ben, ölürem vay. Ај. Совршено, алал да ти е. Благодарам. Колку убаво пееш, бе. Одлично, машалла, машалла. Е, па имам убав глас за тоа. Излуџерко, ајде, донеси му ги чевлите на Коптагел, рече дека не му е удобно во овие. Не, тато, зошто? Мислам дека е многу удобно во нив, мислам дека многу убаво му стојат. Нека ги носи за сега. Нема потреба, многу убаво му стојат. Ај, се согласувам со тебе. Мислам дека не му стојат воопшто. Не ги носи, тетино. Не ми стојат. Да. Интересно, госпоџице Елмаз. Прв пат се служувате со Коптагел, изненаден сум. Многу, многу сум изненаден. Е, да. Понекогаш жените се едногласни. Велат дека овие ми одговараат, па морам да ги носам и штом е така. Ете. Твоето тело е овде, а остатокот лета. Ми изгледа како да не ти се баш удобни за носење. Кажи ми, дали ти се удобни или не се? Ајде, кажи. Ај. А, што да правам? Сум стапнал во некаков измет. Моите патики, извинете, ама и тие се во ужасна состојба овде. Дојдовме на три дена. Не зедов со себе многу пара чевли. Затоа е вака. Ај, што е сега? Господе Боже, ми се смачи веќе. Одам да прошетам на ливадата. Барате причина за бегство, господине Фикри? Зошто? Е? Едниот зборува за чевли, другиот за измет. Ми се смачи мене. Одам јас, а потоа ќе дојдете таму и ќе ме земете оттаму. Ми го должите тоа мене, ајде. Е, добро што ми е така. Ќе дојдам таму подоцна. Ерол! Што има, бе? Што правиш? Ги стави во кошарата, господине. Добро, смести ги и оди повторно. Повторно? Да, повторно. Господине, зошто толку? Ти почна многу нешто да поставуваш прашања. Не, господине, како така? Немам право на тоа. Рамазан е. Е, добро де, работата за време за Рамазан е голем благодет. Благодарение на мене ќе бидеш награден. Многу благодарам. Ајде, оди побрзо. Имаш време, ќе одиш и ќе се вратиш, ајде. Оди. Ако сакате, може да одиме кај господин Фикри, да видиме како е. А јас ќе проверам и ќе му помогнам на Коптагел за чевлите, за да му е полесно одењето. Гледам дека вака баш не му е удобно. Е, па, добра идеја, добра идеја. А, може, ама и Илѓун нека дојде со нас. Зошто? Ова е село, господине Дузѓун. Можеби ќе сретнеме кучиња, а јас не сум навикната на тоа. Ова е сепак село на Илѓун. Таа ги познава кучињата, ако им каже да си одат, ќе си одат, нели, ќе ја послушаат, така, нели? Добро. Во право си, госпоѓо. Ќерка ми ги знае сите кучиња во селото. Ајде, ќерко, оди со нив, внимавај на нив, а ние со Коптагел ќе дојдеме подоцна. Поздравете ги кучињата. Не грижете се. Ај, благодарам. Ајде. Ајде, тргајте. Ајде, тетино. Ти, малечок, нема ли да одиш? А, не, ќе ја почекам Ѓилѓун, ми пиша порака, ќе си дојде овде, па неа ќе ја почекам овде. Ало! Молам? Што зборуваш, бе, синко? Кој си бе ти, синко, со кого разговараш? Како мрднат да си? Ти глупче ли си? Голем глупче, полудел овој, жими мајка. Еј, слушаш ли ти? Ајде, губи се. Што се случи? Абе, ајде, оди. Носи го од овде. Дојди, дојди. Прости, чичко Дузѓун, жал ми е што растеше во Истанбул. Многу е опуштен и непромислен е. Ти простувам, синко, детето е уште младо. Ти благодарам. Абе, бато, зошто одиме таму? Устата ми се исуши. А и никогаш во животот не сум постел досега и волку да одам, не сум навикнат, те молам. За сѐ има прв пат. Бато, кога завршува постот? Има уште време. Ајде бе, веќе не можам да издржам, се колнам, не можам да издржам. Како може така? Ете така, баш така, ќе ми кажете која е казната за ова? Ах, тето. Кажи, тетино. Слушни што зборува. Добро, што се случи? Не можам да одговорам на неговото однесување. Може да се обидеш? Добро, тетино, доаѓам. Ајде. Што ти е убавецу на тета, кажи ми. Уште сме луди? Уште се шегуваш? Се колнам, немав друг избор. Морав да му кажам на Бурали. Не требаше да му кажуваш ништо. Ме донесовте во непријатна ситуација. Всушност, ти мене ме доведе во непријатна ситуација. Види што носам на нозете. Премали ми се. Што ме засега тоа? Ме праша ли дали да ги соблечеш патиките и да влезеш внатре? Што е, а? Не ме следи веќе, не сакам. А, чекај малку. Чекај, сослушај ме, не можам да трчам, чевлите ми се тесни. Не доаѓај по мене, не сакам, не разбираш веќе? Оф. Ферит, што ти е тебе, душо? Ништо, тето. Уф. Не, ти се колнам, нема да се јави на телефон. Девојко, слушај, што ако кусиот го напуштил селото заради тоа што го направив? Не, мислам дека не си заминал. Ама види, и ти тоа го кажуваш несигурно, можеби заминал. Уф, што ќе правам сега? О, не заминал. А, дојди, бабо, дојди. Ајде. Полека. Обе. Оле. А, фала ви. Уф. Еј, Бурали! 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 Еј, Бурали! Овде сум. Кажи. Донеси ми од кафето што ми го носиш секогаш ти. Како така бе, Рамазане, бабо? Постиме. Ако! Оди и направи ми кафе, па дури и да не го испијам. Не сакам да слушам приговори. Абе, бабо, не прави вака, не мора да не послушаш, ама не може да пиеш кафе, пиеш лекови, ти заборави на тоа. Што да правам кога не е пост? А што може да направиш, пиеш лекови? Секој што пие лекови не може да биде казнет. Имам ли си ти? Абе, не сум. Ама така е, знам. Ама убаво е. Вака кога сум опуштена, многу опуштена. А, господи, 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 господи. Куси! Каде одиш, бе? Братче, не сум расположен. Морам да бидам сам. Ах, бе, Наѓун. Како можеше да ни го направиш тоа без да кажеш нешто? Исмаил. Леле, твојот глас ми е уште во ушите, Наѓун. Твојот лик е секогаш со мене. Каде и да погледнам, секаде те гледам. Ти ли си тоа? Јас сум. Дојдов да те замолам за прошка. Навистина? Навистина. А, фала му на Бога, фала му на Бога. Да знаеш, сега ќе одам и да те бакнам. Опа, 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 ќе те бакнам. Опа, опа, ќе те бакнам. Ќе те бакнам, ќе те бакнам. Ој, опа, не, ој, ќе те бакнам. Што правиш, момче? Што да правам, Наѓун? Од радост е. Сега би те прегрнал и би те бакнал, ама не можам. А, исто да правам, за да не направам грешка, го бакнувам дрвото. Уа! Дадо Наѓун, ти ли си овде? Е, еј, кажи му на Маџир дека сакам да го видам. Ах, ќе те изедам, душо, ќе те изедам. Види така. Веднаш се враќам, ќе го викнам. Маџир! Маџир, дојди, брате. Дојди, бе. Куси, што си толку возбуден, бе, брат, а? Кажи. Треба да зборуваш со некого. Дојди, ајде, дојди. Бато. Еј, однеси го ова, направи ново и донеси ми. Бабо, и така нема да го испиеш кафето, зошто ме мачиш, што ти е? Господе! Ѓулѓан? Какво убаво изненадување, жими се ќе се онесвестам. Е, се прашувам зошто сакаше да дојдеш овде. Сигурно затоа што ја доби мојата порака, нели? Порака ли ми испрати? Ти испрати, бе, Ѓилѓун, секако. Епа, телефонот ми е на тивко, не сум слушнала. Ајде, погледни. А, да. Две ли ти пишува таму? Јас испратив само една порака. Може да прашам кој друг ти испратил порака? Ѓилѓун, Џунејт е. Доаѓам кај тебе, дома ли си? Ѓилѓун? Ѓилѓун? Ѓилѓун, немој да ме нервираш сега. Кажи ми, ајде, кој е таа? Е, кој би можело да биде, сестра ми? Ми напишала дека ни дошле гости на посета и дека мора да се вратиме дома. О, бе. Назгјун, ајде да одиме, душо. Што се случило? Тргнувај, ајде, трчај. Почекај 2 минути барем, Ѓилѓун. Ти, братче, само несреќа ми носиш. Еј! Каде бегате вие? Еј! Помести се малку. Повели, бабо, ново кафе, жешко со кајмак. Што е ова? Четири филџани? Ова е слатко. Ова е средно. Ова е малку слатко. Е, а ова горко. Да спремев слатко, ќе побараше горко. Да спремев горко, ќе бараше слатко, те знам тебе. Затоа вака пи од кое сакаш. Синко, како успеа да спремиш четири различни кафиња за толку кратко време? Сите се исти, така? Ме лажеш или не? Ајде кажи, кажи. Не веруваш, напи се. Ајде пи. Имам нешто за тебе. Мора да разговараме. За што да зборуваме? Види, ќе готвиш со Илгџун, така? Така ли? Да, ќе готвам. Да. Ама тоа не значи дека Илгџун ќе биде со тебе. Не мисли на тоа веќе. Не мислам. Не мислам, ама види, јас уште од дете сум многу заљубен во нејзе. И ова не го знаеш само ти, туку цело село. Лага ли е? Еј, затоа Исмаиловци! Како сте, а? Дајте да ве бакнам сега. Абе, што прави овој? Дојди, дојди, дојди вамо, дојди. Да, та чекај да поминам. О, чекај, чекај, немој. О, полека. Полека, ох, полека, полека. Ајде, помести се, помести се. И што правите, а? А, како сте? Да, добро ли сте? Кафе ли пиете? А, кафе ли пиете? Не. Е, па што е ова? Нели е ова кафе? Кафе? Е, еми, зошто лажете? Ова не е од вчера, така ли? Еми? Еве, уште е жешко. Слушај, ова. Ти го прекина постот, а? Што е сега? Го прекина ли? Бог да чува, таман работа. Што правите вие, Исмаили? Добро дојде. Здраво. Добре дојде, Илѓун. Што направи? Најде ли глинен казан? Е, да, го порачав. Ќе го донесат. Добро. Гледаш ли, бабо? Јас и Илѓун заедно ќе готвиме. Не се докажа, бабо. Што ќе кажеш сега? Многу луѓе има овде, ќе разговараме подоцна. Ах, море, бабо. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Здраво, живо. Добар ден, имам. Што има, старешино? Имав молитва, нек услиша Господ. Нека услиша Господ. Добар ден. А, Господ нека ги прифати молитвите. Имам ефенди, овие четворица се напија кафе и го прекршија постот. Мора да ги казните. Е, Господе Боже. Боже, колку години имаш и уште лажеш. Е, баба Нурие, срамота, не се казнува за тоа. Не е ли верата меѓу Господ и неговите слуги? Ако го прекинале постот, оставете ги нека продолжат. Имам ефенди, овие четворица се напија кафе и го прекршија постот. Мора да ги казните. Многу се исплашив, навистина многу. Господ нека те заштити и нека ти подари долг живот. Бабо, не можеш да се шегуваш со верата. Знаете ли каде е господин Муезин, сте го виделе? Не, не, не. Ама време е за молитва, а него го нема. Добро, сам ќе прочитам. Поздрав. Пријатно. Поздрав. Господ да ги прифати твоите молитви. Слушај, Исмаил, земи го ова, на. Кафе сакаш? Ајде, ајде, момче. Добро. Ајде, оди. Леле, времето никако да помине, бе. Уште има време до ифтар. Леле, заборавив на молитвата, бе. Муезин, што правиш овде? Е, што можам да правам, брат ми го чекам. А брат ми спие. А колку време го чекам овде, знаеш ли ти? Господе Боже. Гори сѐ во мене. Бато! Што е, девојко? Абе, ти си спиеш таму, јас те чекам долу, така ли, а? Кој ти го кажа тоа? Јапрак. Да, јас му кажав. Абе, цел пост ќе го преспиеш? Не спиев, не спиев. Размислував многу длабоко, ги затворив очите и оваа глупава девојка ме виде така. Чекај, чекај, ќе дојдам. Чекај, чекај. Чекам, чекам. А, готови ли се? Готови се, синко, ајде, облече ги, ајде. Ерол, се врати ли? Дојдов, господине. Доволно ли е? Не е доволно. Ќе треба да одиш уште еднаш. Уште еднаш? Да, уште еднаш. Не терај ме да повторувам. Реков уште еднаш, ајде. Како ќе кажете. Е, баш се меки сега. Добро ли се, а? Ќе влезат полесно. Чекај, види вака, препушти ми ги мене. Не, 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 јас ќе ги облечам. Остави ме мене, бе. Туркај, туркај. Ајде, туркај, синко, туркај посилно, бе, ајде. Чекај, синко, ајде уште еднаш. Добро, ама еве, ајде. Добро, еве, влезе, готово. Сега добро ли е? Што велиш, а? Меки се, нели? Навистина се меки. А јас, кога бев во Истанбул, знаев само за бензин, кочница, рачна, сврти се ваму, сврти се таму. Сега со ова кондуриве тука малку тешко. Ама искрено важно е дека можам да ги носам, тоа е. И ти многу си го сакаш минибусот, нели? Многу? Што значи многу? Премногу. Тогаш јави се и прашај дали е продаден минибусот. Зошто? Зошто да се јавам? Јави се и треба да прашуваш, нема потреба. Господе Боже. Да, па, ај ќе се јавам. Да, тогаш. Јави се. Ало! Како си ми, брате? А, не, не, жив ми Бога, не можам да дојдам, не, не. Благодарам, благодарам. Слушај, да дојдам, што ќе правам таму? Немам минибус, така ли е? Готово. Заврши таа работа, напразно ќе одам ваму таму. Што сакав да ти кажам, оној злобниот, нашиот шеф, го продаде ли минибусот? Уште не го продал. Што? Не разбирам, жив ми се. Прашај го колку бара за него. Зошто да го прашам? Ти само прашај го, Господе Боже, човек чека на телефонот, прашај го, ајде. Ало? Брат, имам едно прашање. А колку бара нашиот шеф за овој минибус? 2000 лири? Како може 2000 лири? 200.000? Не бе, од каде 200.000 лири за минибус? 20.000. Ако е 20.000, ќе си ништо. Кажи му дека утре сабајле јас ќе дојдам и ќе му го платам. Од каде сега ова? Зошто така да му кажам? Господи Боже, човекот чека, кажи му веднаш да го донесе. Види, немој да се шегуваш со минибусот, ти се колнам, ќе доживеам срцев удар, чичко Дузин, те молам, немој вака да ми правиш. Абе, човекот те чека, бе, ајде, кажи му, нека го донесат утре, ајде. Еј, ало, Казим! Еј, чекај, чекај да не викам. Еј, слушај, да ти кажам нешто. Утре мора да го донесете мојот прекрасен минибус во Мармарис, ме слушна ли? Еј, донеси го минибусот. Мојот пријател ќе го купи минибусот, брат. Добро, и слушај, ако видам една гребаница на минибусот утре, да знаеш, сите ќе ве изгребам, брат. Добро, добро, пријателе, ајде, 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 исклучувам сега, се гледаме, ајде, остани со здравје, чао. Ете, готово. Само немој да кажуваш дека јас го купувам. Зошто? Нема да го купиш? Значи, нема да го купам јас, туку ти. Ама како е можно тоа, чичко Дузи? Не ми прави вака, жити Бога, како ќе го Можеш, можеш, види. Ако дознае татко ти за ова, може да има голем проблем. Значи, никој не смее да знае дека јас сум го платил минибусот. Работи за мене и ќе ми вратиш. Јас ќе дадам пари, тоа е договорено. Е, ти си мојата душа, бе! Дојди да ти бакнам рака, дојди, не може вака да се... Не, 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 чекај, за... Добре, не, во ред, ајде, не. Значи, душа човек си ти, бе, душа човек си. Абе, синко. За малку ќе ме умреше, да ти кажам. Јас многу се израдував. Yallah şoför, yallah, yallah, ne bekleysen, gam bekleysen. Yallah şoför, yallah, ne bekleysen. Er yallah, ne bekleysen. Yüreğime gam ekleysen. Hiç Allah'tan korkmuysan, beni yolda bırakırsan. Hiç Allah'tan korkmuysan, beni yolda bırakırsan. Yallah şoför, yallah, apar beni. Леле, мајче, Керко, од каде се појави ти вака одеднаш? Кажувај. Жими Бога, цел ден го барав Коптагел, чичко Дујчун, и конечно го најдов. А зошто ме бараш ти мене? Јас не разбирам. Затоа што со тебе сум среќна. Ми се допаѓа кога сум покрај тебе. Ќе се ослободам ли јас некогаш од тебе, бе? Кога сакаш, како сакаш и само тогаш. Ко? Оди гледај си ја твојата работа, ама јас и тој да завршиме наша работа. Добро, чичко Дујчун, можеби вечерва ќе играме карти. Боже. Гледаш, почнав да зборувам како тебе. Станав како тебе. Не, јас веќе се плашам од тебе. Абе, слушај, ти не си како мене, те молам, оди си. Колку убаво. Исто мислиме и ние. Керко, ти како да не ме разбра мене? Сакаш да те земам за рака и да те однесам надвор? Тоа ли треба? Ајде, оди, оди. Ама, чичко Дујчун, сакаш да си одам одовде и повторно да ми се расипат очите? И што значи сега тоа? Морам да стојам покрај тебе цел живот за тебе да не ти се расипат очите, така ли треба да биде? Те молам, Боже. Види, ќе им кажам на Емини и на баба Нурие да ти најдат маж, веќе да не ловиш вака мажи, ме разбра? Добро, добро, чичко Дујчун, веќе си одам. Ајде, оди си, оди. Ајде. Господе. Е, Боже, Господе. Не ми се верува. Што е ова? Прв пат гледам вакво нешто во животот, жими мајка. Види ја ти неа. Каков давеш, да не беше ти, чичко Дујчун, готово, јас готов сум. Досадна е како мува. Добро што беше тука и ме спаси, да ти кажам. Господе Боже, ајде. Седни малку да се одмориме, ајде. Yallah şoför, yallah, ne bekleysen. Тука има да чекам јас. Да видам што тоа треба да завршат тие.